И по три години од одржувањето не се потрошени парите собрани од концертот на пијанистот Симон Трпчевски, што се случи во рамки на манифестацијата „Кочани, град на културата“. Како што тогаш беше најавено, концертот имаше хуманитарна цел, а средствата беа предвидени за поправка и одржување на клавирот во Музичкото училиште „Ристо Јуруков“. Меѓутоа, оттогаш помина многу време, а на клавирот не се извршени потребните интервенции. Од локалната самоуправа, која беше носител на културната манифестација, неколку пати во изминатиот период велеа дека плановите за искористување на парите не се променети. Во локалната самоуправа дури се надеваа дека ќе обезбедат 4 милиони денари за купување професионално концертно пијано, со што ќе се реализира повеќегодишната потреба од врвен музички инструмент. Недостатокот од него се решаваше со позајмување од страна, за што вообичаено се плаќа соодветен надоместок заедно со трошоците за транспорт и штимање. Што се однесува до поправката и одржувањето на постојниот полупрофесионален клавир во Кочанското музичко, повеќепати досега беа поставувани и советнички прашања на седниците на Советот, а од општините доаѓаше ветување дека тоа ќе биде реализирано. Доцнењето на реконструкцијата на клавирот се оправдуваше со чекањето слободен термин на единственото стручно лице во државата што можело да ја заврши работата.